Бев дел од образовниот систем во нашата држава во рамките на Министерството за образование и наука како директор на Спортска академија. Моето искуство таму во однос на раководењето на таа институција и формирањето на колективот, едно од моите најпозитивни искуства во моето деловно работење. Моето школување го започнав токму овде, во Кочо Рацин. Па оттука и задоволството да кажам дека ќе направиме нова сала за ова училиште, а исто така ќе ги реконструираме и обновиме и другите сали на училиштата кои што се на територија на општина Центар. Она што сакаме да го направиме е да го обновиме интериерот на училиштата во однос на клупи, маси и столчиња. Сакаме да направиме реконструкција на сите кујни и опремување на истите, согласно ХАСАП стандардите. Ќе направиме пристапни рампи за лицата со посебни потреби. Секој училиште мора да има логопед и дефектолог. Децата ќе имаат бесплатна екскурзија, ќе имаат бесплатни прибори во прво одделение, а децата од социјално загрозени семејства ќе имаат бесплатни прибори во текот на своето цело школување, како и бесплатни униформи. Она што сакаме да го направиме е да има хоризонтална и вертикална сигнализација пред сите училишта. Сакаме да создадеме услови каде што образованието на нашите деца ќе биде сигурно, безбедно и квалитетно.